Почитувани, ВМРО ДПМНЕ не работи за интересите на граѓаните. Денеска претениците на мнозинството, предводено од ВМРО ДПМНЕ, одбија 4 суштински закони кои што ги предложи опозицијата. ВМРО ДПМНЕ потврди дека е против укинувањето на екстерното образование. Не го слушаат гласот ниту на родителите, ниту на учениците, ниту на студентите, ниту на наставниците. ВМРО ДПМНЕ потврди дека е против зголемувањето на минималната плата на сите работници од 11.000 денари. ВМРО ДПМНЕ воопшто не се грижи за работниците и нивниот стандард. Се е јасно. ВМРО ДПМНЕ ги одбива законите кои што се од суштинска важност за граѓаните. Тие мислат само на своите партиски и лични интереси. Претениците од власта во заминување треба да излезат во јавноста и да објаснат зошто изгласаа стотици штетни закони, а суштинските, оние од интерес на сите граѓани, ги одбиат.